Креативни умови, така се вика обуката која денеска Здружението на библиотеки ја одржува во нашата библиотека. Целта на обуката е што повеќе и повеќе децата да размислуваат каде понатаму. А за тоа ни се тука и предавачите од библиотеката од Битола, Јелена Петревска, советник библиотекар, исто така и од Електрофакултетот, Едудина Розита Петрински Лабудовиќ. Они се предавачи на сето тоа што децата денеска ќе го слушнат од нив, од 11 до 16 часот е работилницата, значи нешто што навистина иновација во библиотекарството, нешто што е многу значајно за работата на сите, а најмногу за нашата иднина, за нашите средношколци. Имено се работи за еден проект кој што беше добиен од Америчка амбасада. Се работи за проектот „Креативни умови ја креираат иднината“. Идејата е дека библиотеките и библиотекарите во ова наше глобално општество на информации може да му понудат многу на своите корисници, особено на оние кои што се спремат за најважната задача во својот живот, а тоа е да си ја продолжат својата кариера, дали во областа на високо образование или во областа на вработување. Денешните теми ќе им помогнат за одабир, нели, на факултети.